И Гевгелија ќе добие прифатилиште за бездомни животни. По стартот на изградбата на прифатилиштето во Струмица, од почетокот на идната недела треба да почне изградбата и на прифатилиштето во Гевгелија. Овој пример во југоисточниот плански регион, каде што сите 10 општини се зазема, сите 10 градоначалници во решавање на овој навистина горлив проблем на еден многу хуман начин, беше еден од најдобрите практики во последниот период во нашата Република Македонија. И затоа ваквиот пример почна да го следат и другите региони. Изградбата на двете прифатилишта е овозможена со финансиска поддршка од Бирото за регионален развој преку Програмата за рамномерен регионален развој за 2018 година и сите 10 општини од Југоисточниот плански регион, со кои Центарот за развој на Југоисточниот плански регион има склучено договор за реализација на проектот изградба на две прифатилишта за бездомни животни. Главна цел на проектот е подобрување на безбедноста на граѓаните во Југоисточниот плански регион, преку заштита и згрижување на бездомните животни во регионот. Во текот на следната недела се очекува да се започне со активностите за изградба. Прифатилиштето во општина Гевгелија ќе биде лоцирано во околината на Прдејци. На последниот јавен повик од UNDP, Советот на Југоисточниот плански регион аплицираше со проектот за уредување и опремување на прифатилиштата во Гевгелија и Струмица. Со тоа всушност ќе се создадат услови за целосно функционирање на прифатилиштата за бездомни животни, а тоа значи и почеток на решавањето на проблемот со бездомните кучиња. Изгрижување на бездомни животни.